Здружението Еко Ѕвон во соработка со Град Скопје и поддржано од Град Скопје го реализираше проектот Култивирање на ретки ендемични загрозени видови растенија, единствена можност за зачувување на еколошката средина и биодиверзитетот. Ние сакаме како тим Еко Ѕвон да им заблагодариме на тимот на училиштето Браќа Миладиновци, во соработка со училиштето Браќа Миладиновци и со нивниот менаџмент, стручниот тим и учениците, го реализиравме овој проект, каде што сакаме и нашата цел единствена беше да се подигне знаењето и еколошката свест за растенијата кои исчезнуваат во Република Северна Македонија. Тука во училиштето се садат различни видови на растенија, кои што имаат различно значење, како во секојдневниот живот, така и за здравјето на населението, а кои што полека, но сигурно исчезнуваат со урбанизација на градовите и на населбите. Видовте тука дека се сушат, има сушара, единствено од семка па до готов производ се обработуваат и се произведуваат тие видови на растенија и на крајот се пакуваат и како такви можеме да ги имаме насекаде, односно секој од граѓаните да ги произведува на ваков начин каков што ние го произведувавме и на таков начин и да го користи во секојдневниот живот. На крајот произведовме и брошура од целата наша работа и сметаме дека и учениците, останатите ученици, наставниците и граѓаните, дека на овој начин повеќе ќе се запознаат со сите тие растенија, и ароматични и ендемични растенија, а исто така и нив ги има на веб страната билкарство.ком, каде што може да ја видат целокупната работа за овој проект.